Јавните личности секогаш се актуелни во медиумите. Тие знаат како да го добијат потребното внимание и се подготвени на се. Покрај новостите и пријатните вести, знаат да направат и по некој скандал. За тоа дали се име веќе однапред смислено и колку се реални. Зоки Фаци секогаш е тука да даде по некоја критика и без влакна на јазикот го кажува своето искрено мислење. А еве и кои јавни личности ги издвои Зоки. Кажи ми, на што според тебе се спремни македонските јавни личности за да бидат актуелни и видени во медиумите? Мал милион ситуации кај што требаше некоја манекенка да се соблече за некоја настолна станица, доаѓа лето, па разголена, па топлез, вака, така. Имаше такви ситуации. Но меѓутоа, ке нас звездиве се знаеш како, што ќе каже мама, тато, роднините, што ќе каже брат ми, што ќе ми каже та факултет, на работа. Види, ако ти се бавиш со оваа професија, ова е најтешкиот дел од на шоу бизнесот, вела дека има и лоша и добра страна. И сега добрата страна е што ќе те види цела јавност, а лоша е што пола јавност ќе ти исплюка. Е се наши звезди, мислам дека не се доволно сигурни во себе за да го прават тоа што го прават. Така да имало такви случаи, може сега да се сетам, ама мал милион. Еве ми текне на Катрина Стојановска. Таа беше една млада девојка која сакаше да успее во шоу бизнесот и имавме едно интервју каде што она кажа дека ќе сака да сними видео со филм со Мерлин Моно, Джеймс Дин и Марлон Брандо. Тоа се сите починати актери уште, не знам, пред 50 години. Збораме конкретно за Мерлин Монро. Па добив значи улога да глумам во еден холивудски филм со Джеймс Дин, Мерлин Монро и Марлин Брандо. Значи ги видов моите слики, некако дошол во контакт со мене и ме исконтактира и јас нормално дека прифатив за тоа. Се запознале ли Мерлин Монро? Не, се уште не. Само на Facebook ми кажа дека се пишува. Да, да, деновиве, да. Ќе се познам. Дека сум прекрасна личност, дека многу има желба да ме запознае, нормално јасна и за. Таа девојка успеа со таа незена глупост да стане звезда преку ног, дури и не имаше мене и неа на наставната станица на британскиот таблоид Сан, каде што пишуваше баш секој на наслов или новинарот е доволно лут или девојкава издрогирана. Значи, е она со таа незена сладка глупост успеа да стане звезда преку ног. Сите ше разбраа која е Катрина Стојановска, тоа видео се гледаше милионски на YouTube, може да го најдеш. Гледаност, ама Катрина се испа што тане за слава избега во Швајцарија, мислам. Која јавна личност му има оставено најдобар, а која најлош впечаток кај нас? Филип Пешевски, иако се работувам со него у последниот негов спот, можам да кажам дека детето на вистински се труди да изгледа европски, ај да речеме не светски, но меѓутоа оди во теретана, внимава на својот изглед. Друг некој не познавам и да ти кажам искрено, некогаш верува во тие два бона, меѓутоа они исто се комерцијализираа па станаа стерилни. И знаеш, оние нивни спотови во смисла моети жени, коли луди, Мастерати, Ламборджини, тоа не постои во Македонија. И мене ми е тоа смешно кога копираат некои звезди и кои апсолутно не дека се на некоја друга планета. Ние сме, за жал, Македонија. По нивната најсветла точка во кариерата, многу од јавните личности знаат да земат голема пауза, која ги чини голем пат. Па и тоа да држи вода. Например, еве, ќе го земам за пример Врчак. Он беше ултра мега популарен дечко во Македонија, со стварно добри хитови, успешно во трна се и наједнаш престане го снема. Тука ќе го спомнем и Адриан Гача, кој исто така беше многу популарен на времето и го снема, Ребека исто така со големи хитови за себе и големи проекти, албуми, Маја Вакичевич, тоа се сите некако исчезнае затоа што сватија да во Македонија нема лепот пењето. Тоа мислам дека е така. Имаше голема среќа тоа што Прелиско искочи до овие граници и фала му на Бога успеа во тоа во негово време. Кога беше жив, беше ултра мега популарен и јас првпат во живот видов папараци како го чекаат во Србија на еден концерт и беше воодушевен. Не затоа што
Зато што беше тоше наш. Е, затоа бев среќен, затоа што го бркаа препараци, девојки еден мал милион. И првпат во живот видов што е тоа папараци во Србија, која го бркаа тоше Гуевска улица. Е, дали нема папараци или нема доволно јавни личности кои што заслужуваат такво внимание? Немаме ниту папараци, ниту јавни личности, ниту немаме ниту естрада, немаме ниту естрадни магазини како вашиот бекстејдж. Такви би требало да има едно 10 како што е во Србија и во Бугарија, сум бил секаде таму и сум прочитал, сум видел. И ставно папараци е професија. Ке нас може секоја будала да те слита со телефонот и да те има по портали, каде што за жал пишуваат неписмени новинарчиња кои не ги познаваш. А пеачиве наши плачат за папараци. Ја ми е жал што тоа е така. Например, јас да сум пеач во Македонија, да знам да пеам, ја ќе се откажам многу одамна. Затоа што немаше што заработувам од тоа, немаше кој да ја брка по улица да ме слика, немаше да правам скандали и глупости за кого. За дома не, фала. Знае ли Зоки да искритикува некој намерно, со цел да го испромовира, за да добие медиумско внимание? Во последно време се случува многу на Инстаграм да ме презвиваат еди кој си, ме тагнуваат на видеата и тоа ја им го правам добронамерно, односто им враќам, затоа што сваќам дека сака да добијат некоја публицитет преку моето име и тоа е окей. Затоа што, знаеш, у Македонија се се плюка, па ме плюкаат и мене. А јас со години сватив дека треба да ме исплюкаат, затоа што не му се сигам на некого, мислам, народно кажано, баш ме за. Ама им помагам со тоа што им ставам негови историја кај што не ме хейтаат. Тоа конкретно е, евете, интересен пример со Дарко Влокс, сигурно го знаеш, дечко, ја не го познавам. И он стал, 3 години ме хейта на Инстаграм, дури више станавме, онака, ми стана смешно, човек ако знам 100 години, се пишуваме во инбокс, ама јавността мисля дека ја, он сме непријателен број 1. Е, он се направи некој си име, благодарение на тоа што му ставил некој стори посветено на Зоки Ваци. Дали тоа била мојата уста, не знам, косава, не знам, тетоважите, не битно, али битно се забавляваме. И тоа е шоу бизнес. Може би на вистина е време да го кренеме шоу бизнисот на повисоко ниво. Многу од младите артисти заслужуваат да добијат поголемо медиумско внимание.